И Светската банка предупредува дека не само што Зоран Евро, Заев, Ангјушев и Тевдовски немаат појма како да дојдат до ветените 5% раст, туку и првичните, јануарски оптимистички 3,2% раст на годишно ниво, ги намалија на 2,3%. Со оваквите прогнози на Светската банка, базирани на политиките на незнаење и економски незафати, македонската економија е закована на дното на Европа, каде што сите економии се движат далеку напред.